Доколку ние сите како општество на вистина сме свесни за потребата од длабински реформи во правосудството, што значи за владење на право и вистинска демократија, тогаш мислам дека блокадата е спротивно на тоа што го говориме. Бидејќи ова е една малце подлабока, сериозна реформа, која што не е само козметичка шминка, и да, владата, Министерството за правда подготува сет на закони, кои што се некои се во прилично напредна фаза, некои се веќе и во собраниска процедура, но за жал сме малце заглавени. Се надевам дека опозицијата сепак ќе го свати моментот и важноста за доброто на нашата држава.